Правото на додаток за работен стаж, односно популарно наречено мина труд, е утврдено со Законот за работни односи и истото работникот има право да го оствари за определен период на работен стаж. При тоа висината е утврдена со различни колективни договори или законски прописи. Односно висината е утврдена со колективните договори. При тоа е кажано дека додатокот се утврдува за работниот стаж за секоја година по 0,5% и не се прави разлика дали се работи за стажот остварен кај работодавачот или во кај што работи работникот или кај или се работи за вкупниот работен стаж, и од тука според наше мислење истиот треба да се пресметува на вкупниот работен стаж кој што го има работникот.